Резултатите од превремените парламентарни избори не се изненадувачки, тие се во рамките на предвидувањата од страна на анкетите спроведени во предизборниот период, велат аналитичарите Джелал Незири и Александар Кржаловски. Незири смета дека ова се должи пред се на слабиот одзив на етничките македонци. Кржаловски пак дека ова е голема помена, особено за ВМРО-ДПМН и СДСМ. Од причина што двете партии спроведуваа негативна кампања или така наречена црна пропаганда преку пуштање на присушкувани материјали, на овој начин придонесува да бројот на гласачи се намали на двете партии. Паѓањето од 100 на 90 партијници заедно е едно од најголемите и најсилните пораки на овие избори. Треба тоа да двете си го земат сериозно и да согледат дека начинот на која водат државата во последните 10-15 години е далеко од потребното ниво и е време за ресет и на нивните партии. Како прв кој се очекува да добие мандат за состав на влада е Заев, бидејќи неговата СДСМ освои најмногу пратеници 46. Според Незири, пред него ќе бидат две опции. Првата е да формира влада со ДУИ, додека втората е без ДУИ ВМРО-ДПМН, но со сите останати кои добија пратенички мандати. Но и двете опции вели се тешко изводливи. И влошените односи, но и условот на ДУИ фактички ја отежнуваат ситуацијата, ги намалуваа шансите двете партии да се договараат. Втората опција е скоро невозможна и ако се случи е во крајност нестабилна. Од причина што во неа би учествувале многу политички партии, факт кој ја прави таа влада евентуална фрагилна, кршлива и нефункционална. Но ако на ВМРО-ДПМН и се отвори можност да формира влада, ќе мора да ја убеди албанските партии да бидат дел од неа. Најверојатно условот кој ќе биде поставен на маса ќе биде токму премиер Албанес. Кржаловски идентификувал најмалку 4 можни сценарија. Најлесното според бројките би било досегашната владеачка коалиција СДСМ и ДУИ. Една од полесните или втора за мене можна опција е правење голема коалиција со ВМРО-ДПМН и со Алијансата за албанците Алтернатива, која има повеќе 100 пратеници. Кржаловски смета дека преговорите за нова влада ќе бидат долги и тешки. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски.